Во натпреварите од 14-тото коло, кое воедно беше и последно есенско коло, екипата на Брегалница доживеа непријатен пораз од Кожух во Гевгелија, со што е на делба на третото место на второлигашката табела со оваа екипа. Тимот на Беласица беше слободен, а Борец исто така беше поразен, но ги задржаа првите две позиции. Еве ги комплетните резултати од ова 14-то коло. Каменица САС Осогово 2:0, Тиквеш Борец 2:0, Кожух Брегалница 4:1 и Плачковица Победа Валандово 4:1. Табела. Есенски првак е екипата на Беласица со 30 освоени бодови. Второ место Борец 26. Третото место го делат Брегалница и Кожух со по 25 бодови. Брегалница има нешто подобра гол разлика. Петтото место е за Тиквеш со 21 и со толку на шестото, но послаба гол разлика е тимот на Плачковица. Седмо место Каменица САС со 14, осмо место Победа Валандово 11 и на деветото место Осогово со осум освоени бодови. Со ова се спушти фудбалската завеса во Втората македонска лига Група Исток, а натпреварите од првото пролетно коло ќе се одиграат на 3 март 2018 година, во кое Брегалница ќе биде домаќин на екипата на Тиквеш од Кавадарци.